Денеска православната црква ги празнува светиот апостол Тимотеј и преподобниот маченик Анастасиј. Светиот апостол Тимотеј, еден од 70-те апостоли, роден е во Листра Ликаонска, од татко грк и мајка еврејка. Светиот апостол Павле ги пофалува мајката и бабата заради нелицемерната вера. Прв пат Тимотеј се сретнал со големиот апостол во Листра и бил сведок кога Павле изликувал еден крив од раѓањето. Подоцна Тимотеј без малку бил постојан сопатник на Павле, обиколувајќи ги со него Ахаја, Македонија, Италија и Шпанија. Голем ревнител на верата, одличен беседник и сладок по душа, Тимотеј многу придонел за распространувањето и утврдувањето на христијанската вера. Павле го нарекува вистинско чедо во верата. По маченичката смрт на апостол Павле, Тимотеј го имал за учител светиот Јован Евангелистот. Но кога царот Домитијан го прогонил Јована од Ефес на островот Патмос, Тимотеј останал во Ефес како епископ. За време на некој идолски празник, викан Катакогиум, незнабожците лути на христијаните, молкум и под маска го нападнале Тимотеја и го убиле околу 93-та година. Неговите чесни мошти подоцна биле пренесени во Цариград и погребани во црквата на светите апостоли. До гробот на светиот евангелист Лука и светиот Андреј првоповиканиот. Tenena, tenena, terirem, tenena, tenena, nem, terirem, teriririrem, teriririrem, tenena. Tenena.
Преподобниот маченик Анастасий, персијанец според родот, незнабожечкото име му било Магундат. Кога царот Иракли се борел со персијанците, Магундат пребегнал кај христијаните, отишол во Ерусалим каде што се крстил и добил име Анастасий. Не му било доста што се крстил, туку и се замонашил за да се предаде целосно на службата на Господа. Покрај останатите подвизи многу рано ги читал житијата на светите маченици. Читајки ја навлажнувал книгата со солзи, копнејки и самиот по маченичтво. Најпосле Господ го овенчал со маченички венец. Долго лежел во затвор и бил луто мачен, додека царот Хозроје не му изрекол смртна пресуда. По таа пресуда Анастасий бил удавен во вода. Кога го извадиле од водата, джелатот му ја отсекол главата и му ја испратил на царот. Пострадал на 22 јануари 628 година во градот Бецалое, во близина на Нинив. Достојно е стјање.